Здраво, папагаю, добро дойде в това ново видео, къде ще вова видео, къде допнуваме балон. Екстра! Еве ги резултатите, а сега одиме са другиот. Ово е сигурно по-силен ке биде. Тоа е то! И еве ги резултатите! Екстра! Ако ви се допаднува видео, ставате лайк. Ако не ви се допадна, можете слово да ставите дислайк. Ама обовезно да сабскрајб на каналот. И тоа ќе биде тоа од ово видео. И ќе се видим во следното. Ставете лайк за половините што ги дупнав. Чао! И се мрж да ве нема.